Да, се враќаме во студиото, како што најавивме, тука се нашите гости, политичките аналитичари, Албарт Муслију и Благочет Анасовски. Добра вечер. Добра вечер. Ке почнеме со она што ни беше најавено во емисијата, тоа се изборите и се она што се случува во политиката. Сакам да ви искористам, господине Муслију, прво за една мала дегресија, за она сведочење што вчера повторно го слушнавме на судењето за 27 април, каде што сведокот повторно кажуваше како е инсталирана видео опремата во вашиот дом. Не е прв пат да се спомнува ова, ова е втор пат, повторно се актуализира тоа, повторно го слушнавте ова. Да. Знаете ли нешто повеќе околу целата таа работа? Зошто ве следеле? Зошто ве снимале? Што? Види се, логиката на видеоснимки е логика на имање материјали кои евентуално би можеле да ги користат во иднина за уцени. Среќа, ја не сум дел од државните институции, така да тој дел им е... Зашто токму вас? Дали нешто дознавте? Види, нешто ја, искрено, и од првиот пат не верував дека сум само јас. Може би сведокот само мене ме спомнал. Но нема некоја логика ја да бидам во таа група на политичари. Сигурно има и други луѓе од мој профил, аналитичари, професори, така, од цивилно обштество, кои ја имале таа судбина. И искрено не знам зашто. Јас од прошла година, нели барав известување и контрола, нели, од управата, прегледа, ми каже дека има индиции дека ми се поставиле камери, а ова вчерашниот дел не го знам за деталите, не сум бил дел од сведочењето, валјда ќе го видам од извештајот, нели, кој ќе биде спремен од тоа, и е, како да кажам, горко чувство е тоа, не само за мене, за сите што ги знам, за пријатели, за семејство, така натаму, мислам дека е забегана работата, таа не може да биде дел од нормалните причини кои евентуално институциите би ги имале на тој начин да следат некого, и се надевам дека некој за тоа ќе сноси одговорност. Ја правдата секако дека ќе ја барам и пред судот, затоа што на тоа имам право, и мислам дека треба да ја барам, затоа што тоа не е нешто што треба да се случи на некој друг. Значи, не велам, не само ја, него сите околу мене нема пријатно чувство ради тоа. Друго е ова слушањето на телефони. Сепак сме ми е повнимателни кога разговараме, но ова чувство е горко чувство, не е баш некое кое не ти дава комоција, не е, секако. Да, добро, одиме на темата која е најавена. Мислите ли, господине Муслију, дека во јули ќе имаме избори? Ми се чини дека пред порастов на ново заразени, тоа беше сосема известно, сега некако повторно како да има некаква дилема околу тоа. Види се, ние да имаме избори е неизбежно. И ние тоа го знаеме. Независно од наративот кој го користат разните политички партии, ние немаме бегање од избори, ние имаме држава која нема парламент. Се прават споредби со други држави и како тие се однесуваат кој изборниот процес. Ние сме држава која немаме парламент и во која власта е концентрирана во владата. И законодавната, извршната власт, и не е тоа пријатна ситуација. Бар за нас кои идеме вон од институциите, тоа не е пријатно чувство. Не велам ја дека го злоупотребуваат или го употребуваат коректно, за тоа има опозиција, има општество, си има методи кои ќе се увериме после завршувањето на вонедната состојба како тоа право го користеле. Но као држава, ви велам, ние сме парламентарна демократија во која највисок државен орган и институција е парламентот. За жал не е најдоа начин веднаш после објавувањето на вонредната состојба да се врати парламентот во функција и институциите да бидат потполно и одговорни, но да, морам да кажам, и функционални. Ние веќе недела дена сме заложници на препукувања на делови на иста влада кои се со различна политичка провиненција, што е неприфатливо во ситуација каде што граѓаните, некои од нив ги фаќа и паника од ширењето на вирусот и од резултатите кои се добиваат. Така да, ја мислам дека неизбежно е да имаме избори. Верувам дека прашањето е дали во јули. Ја, значи, види, треба се направат паралели. Не можеме ние као граѓани да бараме нормализација на животот, да бараме отварање на кафани, ресторани, градинки, трговски центри, дуќани, и од друга страна да бараме рестрикции во изборниот процес. Значи, за мене, денот на гласање не е ништо поризичен од секое одење во кафана или во ресторан или во супермаркет, каде што сте вие во близо контакт и со други граѓани. Значи, ако се поштуваат процедурите, протоколите, реално од оваа болест не може да заболите. Ако не се поштуваат, вие може да заболите и да немаме ми избори,
и да имаме и некоја хибридна влада, значи све е до културата на однесување во однос на заштитата од заразата и второ, изборниот процес е работа на маст, што вика, тоа мора да се случи, ние мора да добиваме функционален парламент и да добиеме политички одговорна влада. Да. Атанасовски, како вас величи состојбата? Па конкретно на прашањето дали ќе имам избори во јули, ќе видиме наскоро, бидејќи како што знаеме, воредната ситуација треба да заврши во сабота. Доколку се продолжи воредна ситуација, најверојатно ќе биде поради не мањето договор на политичките лидери, условно кажено, околу изборниот датум за изборите, а доколку не се продолжи воредната ситуација, воредната состојба во Македонија, тогаш по автоматизам, согласно Уставот на Македонија и согласно толкувањата од уставните експерти, течат изборните рокови, бидејќи, како што знаеме, ние веќе влеговме во изборен процес за организирање на изборите кои требаше да се случат на 12 април. Се поднесува кандидатски листи од политички партии, политички коалиции кои претендираат да учествуваат во изборите, така што неминовно е. Од друга страна, како што спомни и соговорникот, оваа година всушност представуваше изборна година. Дали ќе се случи во април, во јули или на есен, изборите се неизбежни. Јас сум поборник изборите да бидат организирани нешто поскоро, туку тие кои ќе бидат организирани, да бидат организирани на еден најдобар и нај функционален начин за да се признае прво легитимитетот на самиот изборен процес и истите резултати да не бидат оспорени од една политичка партија, односно од партијата која евентуално би ги загубила изборите, бидејќи во таа ситуација ние ќе продуцираме и ќе влеземе во длабока политичка криза, во ситуација кога ние како држава и цел свет и како општество се соочуваме со најголемата здравствено-економска, психолошка и политичка катастрофа која го снајде, да речам, светот во 21. век, апсолутно на Македонија се потребни функционални, легитимни, легални институции кои ќе може во иднина да се справат со сите нивни ингеренции кои една влада политички извршна ги има, да се справат со последиците околу санирањето на оваа криза и во иднина кои допрва не очекуваат, особено во економско-финансискиот сектор. Добро, е, сега... од ова што го кажавте, само сакам да појасниме, дали доволно добро ве разбирам, велите дека избори нешто поскоро, туку кога ќе биде создаден момент? Не, значи моментот мене, ако ме прашате... Дали мислите дека мора да има консензус за датум помеѓу партиите, пред да се организираат изборите? За држава која стана членка на НАТО и која треба да ги отпочне преговорите, мене ми било и криво како граѓанин, и лошо ние одново да се соочиме со бојкот на изборниот процес, со непризнавање на легитимноста на изборниот процес, и одново Македонија да биде третирана од европските, да речеме, стратешки сојузници или земите членки на Европската Унија како држава која повторно влегува и продуцира политичка криза, па ние, освен како што напомена во оваа економско-здравствена криза, да се соочиме и со блокада целокупна на институционалниот систем. Од друга страна, ние се најдовме затекнати во оваа здравствена корона криза, бидејќи, како што напоменав, изборите беа распишани, парламентот е распуштен, со воредната ситуација ингеренциите се пренесува на извршната власт, но како што знаеме, извршната власт е сочината од повеќе политички партии, односно Министерството за внатрешни работи сега го контролира, да речеме, опозицијската партија и ние како што гледаме во изминативе 2 или 3 месеци кога се соочуваме со оваа економско-здравствена криза, кај нас политичките партии, политичките елити, место заедно, свесно, како најодговорни чинители во ово општество, да седнат на маса и да ги останат остават на страна нивните партиско-политички пресметки и препукнувања, ние гледаме дека тие си ја префрлаат топката, перманентно обвинувајќи се кој е виновен за зголемениот број. Значи, јас не лицитирам со датумот кога изборите би било најдобро да се случат, дали тоа ќе биде 5 или 15 на есен. Јас сакам да кажам дека изборите треба според мене да бидат прифатени од сите изборни чинители, а од друга страна ако опозицијата како што најавува решила да оди на бојкот, тоа никој не може да го спречи, а од друга страна ако лидерот на владачката партија сака да се организираат избори на 5 јули, исто така нема никој да го спречи. Само што ова да напоменам, во Србија веќе официјално гледаме на 21 јуни ќе има избори и таму дел од опозицијските партии го бојкотираат ставот на српскиот претседател и на српската
влада да има организирање на избори на овој месец, но дел од политичките партии се согласија да учествуваат во изборниот процес и Србија ќе организира избори, ќе организира и Полска. Различен е контекстот. Да. Сега ова што го зборува господин Атанасовски, имаме тука еден логично правен проблем, би кажал. Еден е дека изборите се веќе распишани и дека 22 дена по крајот на водредната состојба ние мора да имаме избори. Тако се закона, така е уредбата на влада. Тоа е тоа. Со сила на закон. Со сила на закон. Која никој не ја спореше денот кога се донесе. Така е. Туку спорењето почна моментот кога почна ве... Па зато ти кажам, кај нас има... Но без разлика, уредбата постои. Дали не, да, постои. Него сакам да ти кажам дека кај нас све дел од политичкиот пиар. Да имаше некој спор со тој, со таа одлука на владата се спореше од првиот ден. Дека владата донела одлука со законска сила, дека се прекинува изборниот процес и се одложува до... На неодложено. На неодложено, на не... неодредено време до прекинување на ванредната состојба. Тогаш немавме реакција. Кога почна да се ближи моментот дека ние реално можеме да влеземе во изборен процес, тогаш почнаа препирките дали може или не може. Види кај една ситуацијата е јасна. Прво, владата треба да бара, согласно своите проценки и Комисијата за заразни болести, дали има потреба од продолжување на воредната состојба. Тоа треба владата да го бара и председателот да одлучи да или не. Ние во случај у недела да немаме воредна состојба, ние 21 ден после недела или 22 дена по прекинување на воредната состојба, имаме избори и тоа е закон. Затоа што ако тоа не се спроведе, ние немаме кој ќе ни објави други избори. Да, но од друга страна имаме политичкиот момент. Да, значи политичкиот момент за консензус, тоа сакав да го додам. За консензус е значи, опозицијата реши да не прв пат сме имале консензуални избори, 2016-та, затоа што имавме сериозен притисок од нашите меѓународни партнери, затоа што тогаш ситуацијата беше дека се случи една партија сакаше да оди сама на избори. Другите не учествуваа. Немавме ми е ситуација каде што сите учествуваа, само една не ќеше. Туку сите други беа да не се учествува, само една партија беше таа која сакаше да го спроведе изборниот процес. Второ, ние сме имале неколку предвремени изборни циклуси и сигурно не биле консензуални. Моментот кога владачкото мнозинство одлучувало дека им одговара, бројките им се добри, се идело на предвремени избори, иако обштеството било против. И трето, ја не верувам, искрено не верувам, дека ми ќе влеземе, дури да се на 5 јули, во изборен процес каде што нема да учествува опозицијата. А четврто, што се однесува на нашите меѓународни партнери, вие може да го бойкотирате процесот. Ако вашите аргументи се одржани, тогаш ќе имаме реакција од нашите меѓународни партнери. Види, ние сме сепак членка на НАТО сега, не можеме да се однесуваме кога сме сами на светот. Но ако вашите аргументи се неиздржани, тогаш само тој што не учествува ќе изгуби од целиот процес. Така ви велам, ја не верувам дека ќе влеземе во изборен процес каде што опозицијата нема да учествува и верувам дека сите ќе учествуваат. А од друга страна дека е задолжително да има консензус, па изборниот процес го прогласија сите консензуално. Ова се детали, не ова изборен процес. Ние имаме предвремени избори од 12 април и ова се тие избори. Што е најдраматично, ми е веќе еве вчера, денеска, слушаме, например, разногласија од Државна изборна комисија која вели, ако почне изборниот процес, процедура трае 35 дена. А што правиа? Веќе месец дена ги слушаме дека треба да се прочисти избирачкиот список. Јомити, кај нас по 200 луѓе дневно се раѓаат и 500... Значи, сите треба да се ги вршат своите обврски. Ако ДИК не е способен да си ја заврши својата работа, си се носи одговорност за тоа. Не може да превземете обврска, да ја прочитате уредбата на владата, каде што пишува по прекинување на воредната состојба, 22 дена после тоа продолжува изборниот процес, и да излагате составови дека не може тоа да го спроведете. А што барате таму? Значи, не може еден државен орган да ви каже не може да ја спроведе својата обврска. Затоа ви велам, кај на све дел од политичкиот пиар се препукуваат кој е поја, кој е... Кај нас има, треба да го почитуваат законот, треба да ги почитуваат своите институционални обврски и да не извадат од оваа ситуација која е неприродна. Значи, ние сме, не само што сме во воредна состојба, ние можеме да бидеме и друг пат во воредна состојба. Ние сме во воредна состојба со распуштен парламент. И таква ситуација не знам каде има, дали има негде другде во свет. Затоа што кај нас се прават паралели, па и таму треба да има, па ги одложи. Ги одложи Франција, ама ги одложи локалните избори. И тоа го одложи вториот круг. Ама не се без парламент.
ни се без председател, иако се тие полупреседателска, полупреседателски модел. Така да треба овие работи и граѓаните, мислам, дека се свесни, дека ова се... И трето, што е најдраматично, ние почнуваме како граѓани да го прифаќаме моделот каде што политичките партии, ако се договорат, ќе играат со вонредната состојба за да го погодат тамам датумот кој они консензу... Како може тоа? Не може политичките партии тоа да го прават. Тоа го прави парламентот, го прави законот. Немаме парламент, нема тие сила тоа да го прават. И не смеат да го прават. Иначе треба да институционализираме као држава, да имаме влада, парламент, судство, председател и групата на политичките лидери, па се да биде дел од обществениот систем. Така да не и да тие работи. Јас сум за консензус, но ако некој излага од консензус о строго групни интереси, тогаш тоа си е негово право. Не можете вие некого да натерате во парламентарна демократија да учествува во изборниот процес. Впрочем, ја имаме и други држави во обкружувањето, каде што опозиција бојкотирала изборен процес. И кај нас се случува. Да, добро, овде е уште поголема сложност. Не, ова се случуваше прошла година и највише се оштетија, например, во Албанија. Опозицијата не учествуваше на локалните избори, имаше инсистирање од меѓународните партнери да учествува, не учествува, сега скоро 90% од локалната власт таму ја има владеачката социјалистичка партија и животот си оди понатаму. Тука е поголем абсурд што изборите се свикани по барање на опозицијата. Да, и мнозинството го прифати тоа во октомвр. Добро, Атанасовски, денеска повторно се огласи на Facebook лидерот на ДУИ Али Ахмети. Тој во негов стил, ја би кажал, изведе уште еден феноменален политички лупинг, за некого може да е тоа позитивно, негативно, јас зборам од политиколошки аспект, со неговата идеја за премиер Албанец, од нигде неочекувано, таа идеја падна од небо. Вас тоа на што ви личи? На реално барање на кое тој ќе инсистира или на политички фолклор и дел од овие предизборни стратегии? Само мала дигресија ќе направам од прашањето. Јас, значи, сум абсолютно да се организираат избори, например, кај нас, и во оваа година, например, како што вели лидерот на опозицијата, ќе има избори кога ќе имаме нула заразени и нула починати. Тоа никогаш нема да се случи ни во ова и ни во наред. Значи, сите треба да бидеме свесни дека никој не може да предвиди ни на есен како ќе биде, ни да речеме во доцна есен. Значи, ние кога ќе ги организираме тие избори, истите треба да бидат организирани според некои други протоколи. Е, сега за вашето прашање, значи, јас мислам дека лидерот на ДУИ веројатно си има некои собствени анкети, каде што анкетите му кажуваат неповолни резултати во однос на предвремените парламентарни избори и овој, како што го рековте, феноменален, условно кажано, лупинг на лидерот на ДУИ, која е партија што од незиното 18 годишно постоење како политичка партија, 16 години била дел од извршната власт во Македонија, е потек за подигање и загревање на етнонационалистичките дискурси во самото гласачко тело кај, условно кажано, албанскиот политички кампус. Исто така, лидерот на ДУИ ова не му е, например, прв политички маневар. Ако се сеќаваме, ние 2014 ја проектираше идејата кога беше дел од составната власт на ВМРО-ДПМН за консензуален председател, верувајќи на тој начин дека ќе го подигне, да речеме, своето гласачко тело, тога што не му беше прифатено. Е, сега гледам изјави од страна на Артен Груби дека ДУИ како политичка партија све што условно кажано проектирала политички, тоа и го добила, така и добила председател на собранија Албанец. Морам да напоменам за пошироката македонска јавност, господинот Ала Џафери не е прв председател на македонското собранија, тоа е господинот Вулнет Старова пред Македонија, да биде повеќе партиска демократија. Значи, веројатно анкетите одат на штета на ДУИ, ДУИ исплашена веројатно од тие анкети, па сега мора да го подгрева тоа, условно кажано, етнонационалистичко гласачко тело, за да го подигне својот рейтинг и, условно кажано, ДУИ да биде дел од идната владеачка македонска коалиција. Од друга страна, јас не гледам, например,
оградување класично од македонските политички партии, освен од премиер, од бившиот премиер Зоран Заев, кој каже дека доколку тоа е услов на ДУИ, ДУИ нема да биде дел од наредната власт. Значи и ВМРО ДПМН и СДСМ во изминативе 10-15 години како да беа ставени во кош од политиките и условувањата на Али Ахмети, па затоа и така излегува во пошироката македонска јавност дека тоа ДУИ што ќе го условно кажано намисли, тоа и ќе го оствари. Јас само би кажал дека после 30 години повеќе партиски систем во Македонија, граѓаните со толку поминати изборни циклуси се веќе свесни, веќе се созреани, парламентарната демократија кај нас се практикува и се учи, и мислам дека тие, условно кажано, етнонационалистички реторики од страна на лидерот на ДУИ, веќе нема толков масовен пробив кон, условно кажано, етничкото албанско гласачко тело, па тоа да биде добитната визитка или карта на лидерот на ДУИ да ги добија само врз база на таа платформа ке имаме етнички албанец премиер. Мислам дека граѓаните се доволно свесни, а видов улогата политичка и извршна на ДУИ во изминати во 18 години, и жално е што ДУИ не го сваќа политичкиот момент и концепт во Македонија дека партиите веќе ќе мора да го напуштат својот етнонационалистички дискурс и веќе додат кон условно кажано обраќање кон сите граѓани во Македонија, да. Од сите, само да се доискажам, од сите етнички заедници, бидејќи тој концепт, на пример, условно кажано, на премиерот, претходниот премиер Зоран Заев на парламентарните избори 2016 година, донесе успех и донесе, да речеме, 40-50 етнички албански гласови на контото на СДСМ и на коалицијата, за кои според сите анализи тоа беа гласови откинати од традиционалното гласачко тело на ДУИ. Значи ДУИ, ако не ја смени својата реторика, јас мислам дека ќе оди полека во опозиција. Од друга страна, ДУИ е политичка партија, па која не сме ја виделе да функционира длабоко во опозиција. Имаше интересни најави дека ДУИ без Али Ахмети како лидер, со сите неизини, да речеме, клановски партиски ограници, и ДУИ, доколку не е на власт и не ги запоседнува институциите каде што црпи и финансиски, институционални, материјални, политичка мок, ДУИ во такви услови би се распаднала на парам парчиња како Либија на Муамер Гадафи, бидејќи ДУИ е партија која веќе изгуби својата суштина, изгуби својата идеологија. Они пред секои избори форсираат некоја националистичка теза за да станат број 1, да речеме, во медиумите, да се збори за нив, а ако гледаме ние, ДУИ веќе нема што суштински да понуди, да речеме, како политичка партија после 16 години практикување на власт. Да, добро, добро, мислам дека ги кажавте поентите. Види, сега кај нас наопаку тезите се поставува. Да. Значи, ДУИ си има легитимно право да поставува тези, цели, платформи, и тоа не е ништо спорно на парламентарна демократија. Дали тоа ќе генерира етнички тензии, тоа зависи од другата страна. Ако, например, вие на тезата на ДУИ дека премиерот ќе биде албанец, велите не може да биде албанец, тогаш имаме проблем. Затоа што ако тежнеете да земате гласови од албанците, тогаш треба да бидете внимателни. Ја затоа ја разбирам и внимателноста и на СДСМ, и на ВМРО ДПМН во однос на овие прашања. Затоа што треба повнимателно да се однесува. Значи, не можеме ние да проектираме држава на еднакви, каде што дел од граѓаните се исклучени, па и од премиерските функции. Затоа ти велам погрешно, наопаку се поставува тезите. Албанските политички партии и другите не го поддржа ДУИ во овој став. И тоа е нивна одлука. Значи, да. Второ, во парламентарни демократии вообичаено е победникот, значи најголемата коалицијска партија, да е таа која го поставува, го проектира премиерот. Ми еден случај сме имале во Србија, еден случај сме имале во Албанија, каде што не најголемата партија, туку помалиот партнер номинирало премиер и не функционирало долго тоа. Го имавме и Дачич во Србија, го имавме и Мета во Албанија, значи не функционира тоа. Така да, ако ова општество е доволно прераснато за да на вакви тези не одговара со антитези, негативни кои се, тогаш ова ќе се помине како нормална политичка проекција која една политичка партија може да го промовира. Ако народски кажано не се фатат на јадицата. Ако се фатат на јадицата,
Сега не прави со надвижно ова општество, нема само социјалните мрежи или ботови да го организираат. Реално дали тоа ќе генерира кај граѓаните негативни реакции, па тие негативни реакции, контрареакции, ќе влеземе во тензичен процес, тоа треба, ја не верувам дека тоа, не верувам дека ќе се случи, затоа што гледам дека сите внимателно се однесуваат. Албанските политички партии и други на тоа парираат со други аргументи, нели ми е вас кога ве повикувавме, вие не дадов другото, додека поголемите партии реагираат внимателно, и треба да реагираат внимателно, затоа што се бара глас од гласачите. Значи, ако се тежне е тоа да се стори, види, затоа што соработката помеѓу двете страни во оваа држава не е ексклузивно право на политичките партии, значи, тие кои им треба може да соработуваат, да носат одлуки овој да биде ваков, оној таков, а од друга страна граѓаните да функционираат. Граѓаните функционираат на дневна база и мислам дека како времето поминува, например, ако се направи компарација 92-3 со 2020, ситуацијата е тотално различна. Не е влијанието на политичките партии толку абсолутистичко да тие сега ќе ги одредат како ќе, функционираат граѓаните. Да, мислите ли... Второ, само на ова да го докажам. Јас знам дека има една стандардна шема на некои позиции министерски кои албанските политички партии ги земат стандардно овие 30 години. Да. Значи, не знам дали беше првиот или вториот министер за финансии на независна Република Македонија беше албанец. Џевдет Хајредини. Од тогаш фама се прави кај нас дали може да биде. Значи, тој пристап е многу погрешен. Беше пристапот прогрешен, зашто министер за одбрана може е албанец, не албанец, направија драма дали може претставител на собрание да биде албанец или не. Беше Тала Џафери, мислам дека повеќето граѓани, на оваа држава, независно од нивната политичка провиненција, беа задоволни со неговиот начин на работа, не со сите одлуки, но со начинот на работа имаше релативно добра прифатеност кај граѓаните. Така да мислам дека независно ова што дуј го промовира и има право тоа да го промовира, другите треба да видат внимателни како не го прифаќаат тоа. Не верувам ја дека било која голема политичка партија, што ќе се случи ако на пример СДС или ВМРО-ДПМН има по 6-2 пратеника. Како вие ќе ги условите нив да формираат? Си формираат тие влада. Значи, ние сме имали, само да го докажам. Значи, многу хипотетички ситуации ми е правиме. Треба некој да има двете поголеми партии по 49, а само Дуј да има 12, другите две албански опции да имат 7, 8 и 3, 4 или 10 и 2, па да мора да бидете вие единствени кои правите влада. Ако тоа била целта, таа можела најлесно да се реализира 2016-та, затоа што бројките беа спакувани. Можеше тоа да се случи, имаше една партија која имаше 51, друга, она имаа 10, можеше 61 да се, направи и да се условува со премиер. Но мислам дека на 98% на граѓани на оваа држава им е битно премиерот да биде добар, одговорен, да не краде, затоа што ние 30 години имаме патриоти кои крадат, разбираш, кај не стана нормално да се патриот, ама може малце и да крадеш, тоа е нормално, да имаме одговорен, паметен, некорумпиран, визионер премиер, а етничката припадност мислам дека нема да им биде спорна на, граѓаните. Но вие, ако у прва страна му ја ставите етничката припадност, а ставите некој, како што сме имале, не сме ги имале ние сите функционери, ни албанци, ни македонци, добри, ни дораснати на, работата која ја правена. Но ние сме биле приморани како граѓани да прифатиме таа реалност, зашто политичарите се договорили. Па не иде тоа така. Да. Значи, само да се надоврзам ова. Апсолутно, на крајот мислам дека е доловивте поентата од аспект што да не се разбереме погрешно. Мислам дека јас како граѓан треба да бидеме внимателни да не се разбереме погрешно, тоа значи, ми е целата поента. Поред целата интелектуална јавност, ја мислам дека нема проблем после 30 години практицирање на повеќе партиска демократија да прифати премиер да речеме албанец. А проблемот што мислам дека се создава условно кажано е начинот да речеме арогантноста, дрскоста, нахалноста на Дуј и незините челници во промовирањето на таквиот пристап, значи го гледаме Артан Груби неговата реторика, он условно кажано, го, промовира тоа како победа на албанството врз македонците. И тоа е тоа што, например, ги иритира поголемиот број на граѓани. Значи, јас никогаш како млад интелектуалец и како граѓани не би имал проблем и да гледам јас ако премиерот ми албанец и ад хок одма да не се согласам
само поради неговата етничка припадност. Значи, како што набројавте вие, мене ми е стопати побитно он да е визионер, да работи чесно, да работи, да речеме, за економскиот простери. Да е патриот, ама не лопав. Патриот, да, ама патриот да гради за Македонија и да речеме да го подигнува економскиот стандард и да ги задржува младите тука. Па ако е албанец, верувате, јас и многу ми наградјани што ги знам етнички млади македонци, ќе го гласаме ние неколку мандати, тој е албанец, ако е таков и Македонија е напри Естонија на Балканот, не разбирате. Проблемот е што Дуи во даден политички момент сака тоа да го представи иритирачки како победа на, еве да речеме, не албанството, ама на Дуи како незаобиколен фактор во овие 20 години на политичката сцена, и сега ние сме тие Дуи, што и да сме наумиле, тоа и на крај ќе го издействуваме. Верувате, тоа е најиритирачкото и тоа што македонците ги става, условно кажано, да се гледа дека има одбивност, да речеме, кон албанец премиер. Пред тоа беше, да речеме, и некоја си табу тема, ако има албанец председател на собрание, па се случи. Јас верувам дека во наредните 30 години ќе добиеме ние и албанец председател и на државата, зашто да не и премиер. Но од друга страна, како што кажавте, за да добиеме ние премиер, тоа го одлучуваат граѓаните, на начин што гласаат за одредена политичка партија, после лидерот е тој кој го добива мандатот, и доколку состави владот просто парламентарно мнозинство 61, тој го дава премиерот. Доколку Дуи избори за предходно договарање на премиер албанец, тогаш ние влегуваме во консензуална демократија од типот на Швајцарија, на Либан, каде што добра, предходно, ние, каде што предходно, процес, да, каде што предходно сакам да кажам, се поделуваат извршните функции во државата според етнички клуч. Јас мислам, пак ја нагласам, ние како држава 30 години од поделено етничко општество одиме да се споиме и да направиме граѓанско општество, едноставно да изградиме мостови и државата да ја трасираме на еден нормален европски функционален пат. Ако цело време ние заглибуваме со таа етнонационалистичка реторика, на крајот ние ќе треба и институционално и функционално да действуваме како етнополитичка федерација поделена, и на крајот да имаме ние договор предходен да ги делиме највисоките извршни државни функции во оваа држава по етнички клуч. Тоа е проблемот што мене лично како граѓанин и многумина ме иритира од тие барања на Дуи. Зошто Дуи, на пример, да не рече, ќе дадеме кандидат премиер со тие квалификации кои вие ги спомнавте. Нека не биде албанец, нека биде етнички турчин, нека биде од другите етнички. Кој не бил македонец. Да, Хари Костов бил тој. И не било. Да. Ама нема врска, ес. Ама не било, па, добро, драма, тоа сакам. Ама добро, еве и Срѓан Керим бил етнички турчин, па беше председател на Генералното собрание. Дури и Срѓан Керим беше во тие кулоари да стане председател на републиката, со голема веројатност во тие времења пред 10 години да победи. Така што мислам, не е табу и не е крај на светот во Македонија да се случи на висока државна функција, да дојде функционер од друга етничка заедница. Пак ќе напоменам, реториката на Дуи е таа што ги иритира граѓаните, и затоа јас мислам дека треба да се напушти тој модел, а условот, на пример, веројатно на лидерот на владеачката СДСМ, кој е коалициски партнер на Дуи, беше одма, да речеме, како на пенал, тоа да го одбие и тоа да се свати малку неуместно во јавноста, дека ете, на пример, ни СДСМ, па не е таа политичка партија што на пример не би прифатила албанец премиер. СДСМ, на пример, беше партија што Мухамед Закири го постои за подпредседател, стави албанци. Не знам во кој контекст се кажа. Сакам да ти кажам дека јас мислам дека Дуи сака едноставно да се ги врати своите етнички албански гласови во незиното партиско етничко трло кое ги контролираше од 120 до 150 000 гласа и перманентно се перпетуираше како владеачка партија во изминати 16 години. Дуи има голем проблем со одлив на своето гласачко етничко тело во последните два изборни циклуси 2016 и 2017, па ќе кажам, веројатно анкетите не се толку добри за да бидат победнички за Дуи, и Дуи е исплашена, веројатно, дека процесот на депеизација на Дуи ќе биде тој што ќе следува. Само што ова да го надополнам. Интересно е кај албанците во Македонија што ние имаме голема флуктуација на гласачкото тело. ПДП беше доминантна политичка партија во 90-тите, сега е, да речеме, минорна згасната партија. Потоа беа Дуи и ДПА. ДПА веќе, условно кажано да кажем, исчезнува од политичката сцена. Веројатно тука и стравот
на самиот лидер на Дуи Али Ахмети, дека доколку ако отидат во опозиција, потоа по еден природен след на настаните, ќе исфлуктуира тоа гласачко тело на Дуи, ќе отиде кон создадените нови албански политички партии без тоа се партиски стратегии. Дуи може да заврши, верувате, за 5-10 години. Сакав да прашам, како не е драма, тоа се партиски стратегии. Сакав да ја прашам од предмалку во однос на гледаме како повторување на едно сценарио од она Ахмети Груевски, кога Груевски бараше дајте ми 62 пратеници да не ме оценува Дуи, нели? Па потоа имавме уште пред корона кризата, пред изборите, уште една криза Ахмети Заев. Сега повторно гледаме, мислите ли вие дека е судирот вистински или е темпиран? Пред избори во насока на... Видим, многу драма правиме... На нивни партиски комбинаторики. Околу партиска стратегија. Тоа е партиска стратегија. Значи, се додека една партија го поштува уставот, законот, законските норми, правилата на однесување, политичките аспирации се легитим. Ние многу овде во ова општество правиме не ми се свиѓа. Секоја политичка партија може да бара глас врз основа на некоја програма. И јас сум бил во седиште на Sinn Féin, разбираш, во Белфаст. Нивната политичка програма беше спротивна на уставот на Обединетото кралство, но беше политичка програма и они ја промовира. Значи, кај нас многу драма правиме, а сакаме да кажеме дека сме 30 години во парламентарна демократија. Тоа е политички став. Они тоа го промовираат, се надеваат дека преку тоа ќе добијат гласови. Албанските гласачи во Македонија се реактивни. Фактот што ПДП не постои е факт дека албанските гласачи знаат да наградат, знаат да казнат и знаат да даат шанса. И тоа се случуваше. Значи, 90-та година, двете поголеми условно речено македонски политички партии беа СДС и ВМРО, да помене, кај албанците беа ПДП и ДП. Не, ПДП и НДП. И двете ги нема. Значи, тоа е циклус. И албанските политички партии се трудат на било кој начин да го задржат, да го мотивираат, да го промовираат, да го добијат тој глас. И тука нема ништо нелегитимно. Ја верувам дека на тие што не им се сфиѓа нема да ги гласат. Нема. Добро, нема. Во однос на судирот, кажа, не е драма. Види се, а судир... Постои ли не? Што мислите? Сега, реален судир? Таму, абсолютна хармонија да кажам, Шекеринска, например, денеска има изјава граѓаните, а не партиите одлучуваат кој ќе биде премиер. Значи имаме недополнување на оваа реторика. Не е драматичен одговор, тоа сега ми кажа. Било кој одговор кој би бил абсолютно исклучив кон една заедница, а не кон една партија, не би бил добар. Ако е исклучив кон една партија, таму партиите кај нас стварат љубов, па стварат омраза. Не верувам дека ситуацијата им е хармонична, но не верувам дека баш и на копја се дочекуваат. Ми имаме функционална влада, поите ми имаме недоразбирања помеѓу министер за внатрешни работи и другите министри, отколку помеѓу министрите на Дуи и на СДСМ. Така да велам, ова е дел од политичкиот фолклор и ние треба се навикнеме. Дека не све ни се свиѓа, но ако реакцијата е умерена, СДС има легитимно право да каже, со таков предуслов, нема да коалицираме. Ама ви велам се, сите овде се однесуваат кога ги знаат бројките. Бројките, да вие можете да кажете, е, или ќе ме земеш да правиме влада, или нема да правиш влада, се многу специфични бројки. Затоа што може да прават други избор. Сега, ми не сме влегли во хипотетичка ситуација каде што СДС би го повикал и ВМРО. Шо сега, ќе се издвојат во два табора? Ова држава не може така да функционира. Така да сите треба да бидат одговорни и за зборот кој ќе го кажат и да го кажат внимателно. А кои им се политичките аспирации? Значи, не би било природно, било која, ти мислиш, и некоја друга партија не би сакала да го има премиерското место. Која бе таа партија у Македонија која неќе да добие избори да го има премиерот? Сите сакаат. Но можностите и политичката реалност е различна. Затоа борбата за премиерското место се води помеѓу двете најголеми политички партии. Ја не велам дека е невозможно. Што ако двете најголеми политички партии промовират кандидати за премиери кои не се македонци? И тоа може да се случи. Трето, ако овие наши политичари се толку загрижени за ставот, мислењето на граѓаните, зошто не се сложија за отворени листи? Ме, во тој случај ќе знаевме кој кај нас е најпожелен политичар, затоа што ќе добиеше гласови. Ме тоа во обкружување го имаме. Ме, например, во Косово го имаме поранешниот премиер кој го сменија и председателот на собранието. Значи, тие двајца имаа повеќе гласови
од 65% на другите претенции заедно. Значи, ако инсистираат на обштествена, друштвена, народна подршка, нека излезат со изборни, отворени листи и ќе знаеме кој политичар колку вреди. Него ми сами се накачуваме на овој, политички пиар и спин и после правиме големи дилеми и дебати околу тоа што би било, која би било. Значи, ви велам, во парламентарна демократија, во обичаена пракса, е најголемата политичка партија да го номинира премиерот. Исто така ми е, имавме тука дебати помеѓу 20-та лидери на поголемите партии за шпицен кандидат, тој ќе биде, и тоа го надминавме. На изборите кои ќе ги имаме, било тие да се на 5-ти, 12-ти, не знам кога, ние ќе добиваме бројки и тие бројки ќе го предодредат, ви велам, тоа кој ќе биде премиер, кој каква позиција ќе добие, но треба да почнат малце да промовираат и добри кандидати. Значи, кандидати со кои нема да има дилема и кај албанските кандидати да немаат резерви македонските граѓани, ама и кај македонските граѓани да промовираат кандидати со кои немаат проблеми и албанските граѓани, затоа што ние сме виделе и добри кандидати, а и утки на високи државни позиции во овие 30 години, кои биле таму само затоа што биле дисциплинирани членови на политичките партии. Па и тоа е неиздржано. Него, имаме уште буквално по една минута до крајот, него искоментирахме воопшто стратегијата или однесувањето на лидерот и на опозицијата, господинот Мицковски, после на снимка со теретаната, оцијајот Наке Чулев, нели, после и видовме она бегање, криење или одење во кафеана во Дебар Маал, па информацијата дека таму седел и со Ален Зекиров, и со бившиот шеф на УБК Јупчо Андоновски, величили дека па опозицијскиот лидер има добра јасна стратегија како да дојде до власт, бидејќи киксовите што ги прави повеќе наликуваат на тенеџерски киксови отколку на тоа сакам да кажам, повеќе величат од класично неискуство во политиката. Јас колку што знам, господинот Мицковски нема некое, да речеме, долгометражно, условно кажено, или дециниско лично искуство во политиката, да бил во партијата 30 години, да ги поминал сите тие партиски функции од подмладокот, па извршен, па на крај да бил избран председател на едно од најмокните и доминантни политички партии. Тоа се повеќе, како што кажавте, тинејџерски, инфантилни или грешки во чекори кои еден лидер на опозиција не смее да си ги дозволи, особено кој е претендент за освојување на премиерското место. Значи, он предходно тие работи кои ги направил треба да има на ум дека, ако условно кажано нешто јас правам, нешто е противзаконски или противморално, ама кршам одредени, да речеме, норми, уредби во обштеството, дали да се институционални или морални, вие ќе бидете подложни потоа на осуда од големиот број од јавноста, така што тоа се грешки во кои самиот лидер на опозицијата се втурна, па потоа имавме исто така негирање, па потоа кога се виде дека нема излез или негирање на целата ситуација, имаше признавање, па признавање со некоја доза на ароганција, ако треба јас ќе платам казна, па не знаев дека такви биле уредбите дека во кафана не треба да се седи внатре. Значи, во таа ситуација, мене ако ме прашате од пиар аспект, е подобро да кажете, сгрешив и се извинувам на јавноста, отколку вие да негирате дека сте сгрешиле, па и со доза на ароганција да кажувате дека добро, ако треба јас ќе го платам тоа. Јас не знам кој е пиар, да речеме, во таа политичка партија. Да кажете дека не ги знаете мерките, а секој ден ги критикувате мерките. Тоа не е... Во секој случај беше гаф кој не треба да си го дозволи. Значи, секоја грешка на Мицковски и на ВМРО да помине нивни представници им дава доволно материјал на владеачката тоа да го користи во политички цели. Сега, тие се политички партии, не бираат тие други работи, бираат политички поени, гласови и така натаму. И мислам дека беше грешка. Не дозволива грешка. Значи, не можете во исто време да зборувате за здравјето на луѓето, а да не се почитуваат мерки кои се наметнати за да се штитат граѓаните од натамошно проширување. Нит па беше од таа амплитуда да била драматична, но во секој случај е грешка која ја направил и која другата страна ја искористи и он тоа треба да го поднесе. Затоа што
е направена. И тоа со фитнесот и, и ова со ресторанот, затоа што мене, мене и тебе и него, ако не најде пазарна инспекција внатре во ресторан, ќе не казни нас, ќе го затвори ресторанот, ќе добивам кривишна пријава и не е поентата во тоа. Затоа што овие мерки не се наметнати за да се казнуваат граѓани, туку за да се спреши на, на болеста. Така да, тоа беше грешка, која верувам дека нема долгорочни последици да му, мислам долгорочно да го оштети. Нема дамка на секој случај, кариера е тоа фактички. Но во секој случај на владеачкото мнозинство, на СДС, ќе му дае доволно капитал, аргументи во идните дебати кои ќе се случуваат, да го користи као аргумент, као контратежа, теза на загрижувањето или грижата за, за здравјето на граѓаните. Затоа ти велам, од тој аспект, секако дека беше гаф, треба да се тоа да се абсорбира, да се да се прифати како такво и ќе видиме другата страна колку тоа ќе го искористи во својата политичка кампања. Да. Добро, Атанасовски Муслиови, благодарам на двајцата за учеството во ово отворено студио, а вие почитувани гледачи, следевте уште едно отворено студио на телевизија 24. Останете со нашата програма, следува Дневникот и се разбира, останете во добро здравје.